Шест комисии денеска одржаа седници на кои расправаа по предлог точки од дневниот ред за 55-тата редовна седница на Советот на општина Кочани. Прва се одржа Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, кој помеѓу 12-те точки од дневниот ред се најде и предлог програмата за одржување на атмосферската канализација на подрачјето на општината и предлог програмата за јавно осветлување во општина Кочани за наредната година. Комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита ја разгледа предлог програмата за работа на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот за 2017 година и предлог програмата за работата на територијалната противпожарна единица за наредната година. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата на седницата ги разгледа финансиските планови на општинските основни и средни училишта, библиотеката Искра и јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова за 2017 година и предлог програмата за спорт во општината, како и други точки кои се најдоа на дневниот ред. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој на седницата расправаа по 20 точки од дневниот ред. Членовите на комисијата ги разгледаа финансиските планови на општинските средни и основни училишта, на градинките и на библиотеката Искра. Ја разгледаа и програмата за работа на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата, како и други предлог проекти во општината за наредната 2017 година. Комисијата за еднакви можности на жените и мажите, како и Комисијата за здравство и социјална заштита, не ги одржаа седниците поради немање кворум. Сите овие предлог точки од комисиите ќе се најдат на дневниот ред на седницата закажана за во петок со почеток во 10 часот.